Пратеникот на ВМРО ДПМН Антонио Милошовски денеска по втор пат беше повикан да даде исказ во основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, откако во два наврати објави удио снимки на кои се слуша гласот на лидерот на СДСМ Зоран Заев и засега други непознати соговорници. По излегувањето до обвинителството, Милошовски изјави дека се што поседувал како материјал, транскрипти, аудио снимки, а поврзани со Заев, ги предал на обвинителката Вилма Рускоска. По разговорите се гледа дека има сериозни индиции за прекршување на основното правило при владењето на правото, а тоа е мешањето на извршната во судската и обвинителската власт. Самиот тој експлицитно кажува дека без Заев не се може, а при тоа ги посочува Катица Јанева и Врховниот суд. Тој пред новинарите повтори дека материјалите му биле дадени од анонимен укажувач и најмалку што очекува од обвинителството е да покрене предистражна постапка. На новинарско прашање зошто сега, а не порано или подоцна, ги објавил материјалите, Милошовски одговори дека се што добил го споделил со пратениците, со јавноста и со обвинителството во најбрз можен рок. Обвинителството најдобро би било, ако веќе се спремни, да го повикаат господинот Заев да си даде исказ за тоа кој биле во присуство на тој разговор, за да можат присутните, доколку се утврди нивното присуство, да бидат евентуално и сведоци на самиот разговор. Или втората варијанта е да се земат снимки од камерите во владата. Првата аудиоснимка Милошовски ја пушти од собраниска говорница. На неа се слуша како председателот на СДСМ Зоран Заев разговара со соговорник за финансирање на телевизијата на првоосомничениот во случајот рекет Бојан Јовановски. Завчера пак Милошовски објави уште една аудиоснимка во која се слуша гласот на Заев како тој како премиер зборува за случувањата во судството. По ова, Заев потврди дека гласот на снимките е негов, но негираше дека влијал врз судски одлуки. Тој само кажа дека ги коментирал одлуките на Врховниот суд. Од обвинителството пак соопштија дека снимките ќе бидат дадени на анализа за да се утврди вистинитоста на наводите што денеска Милошовски ги кажа пред јавниот обвинител.